Синиот јазик стигна и во Кочани, само во Пантелеј, болеста ја има кај околу 300 овци и кози. Имаме проблеми и тоа поголем проблем не сме имали у моите 45 години. И тражеме излаз да се реши овај проблем. Преку дестина има умрено, али сите ќе помрат ако не се преземе мерки. Освен за ситниот, овдешните сточари се во паника, болеста да не стигне и кај говедата. Имам 30 крави, може да ги затровим и ни од овое. Државата нема функција, ние се лекуваме под наш джеп, под наши пари. До сега сме даделе пари 500 евра. Малку надеж дека заболените ќе се спасат на овдешните сточари им даваат и ветеринарите, според нив синиот јазик веќе победил. Значи работата е веќе алармантна. Болестта зима замов голема. Ви веќе касно за себе, мислам, да се за било која мерка да се презима. Решение нема. Решение нема. Лекуваме. Значи кажуваме и на фармите што да прават, како да прават, ама се веќе џабе. Болеста во Македонија стигна од Бугарија, а во регионот за првпат е регистрирана во Беровско-Владимирово.